денеска го искористив моето право да гласам заедно со моето семејство. Имаме втор круг на председателски избори и парламентарни избори. Ние гласавме, апелирам до сите граѓани што помасовно да ја изразат својата волја и на крајот на денот да ги изброиме ливчињата и да видиме кој е победникот. Според единствената анкета која што постои меѓу двата круга, најверојатно следната влада ќе биде ВМРО и ВЛЕН. Конкретно, што очекувате од овие избори? Па, очекувам за албанскиот блок е историски ден. Ја кажав, 8 мај ќе биде историја за албанците, ќе пишува и по книгите за ова. После 22 годишен режим на ДУИ, денеска мислам дека ДУИ ќе биде од денеска опозиција и тие се свесни и тие го знаат ова. Како оди текот, како се вашите информации до сега? До сега имате и ви информации. Од вчера има подкуп на гласови од ОДЖИ, од функционери на ДУИ. Тоа е јавна тајна, секогаш го правиле тоа, повторно го повторуваат, меѓутоа ќе има одговорност сега. Порано не одговара, бидејќи беа на власт, сега ќе одговараат. Отутре ќе има одговорност. Ги повикувам сите луѓе да овозможат да биде демократскиот гласачкиот процес што по демократски и по фер. Соте крива облигимин тим читетар, вот сот баен зједе президенцијали раунди дют, де зједе парламентаре, збашкуме фамилијен тиме, вот туа. Зе е крим облигимин тон читетар, дери таш марим информационе до пр диса парегул си, прем брам ју кени информата ме сигури си медија и шифни лајмеч ротулоем, ку функционарите ларта БДИС, тен тен ж до манир че зједит мозијен ферде демократике. Муам дукен шум нервоз, дукен те штет сум јаш законис, дукен мар парасуш се симбас ни анкете до петме че ж бен на место дю раунде без зјадоре, бъде има пресото ш опозит, де му шпеше стем се тет мај дот мајат си дит ендрюшимит историк на Македонија.